Љубомир Јобевски е новиот јавен обвинител. Владата на денешната седница донесе заклучок до Собранието на Република Македонија да го достави предлогот и за јавен обвинител да го именува Јобевски. Кој е наследникот на Зврлевски? Повеќе детали од Мирјана Трпчевска во живо во ова издание на Вестите. Мира, добро вечер. Владата решаваше по два предлога од Советот на јавните обвинители. Така, најнапред добро вечер во централните вести на канал 5 телевизија, како што и вие најавивте, на попладневната владина седница владата го донесе предлогот или заклучокот на собранието да му предложи нов јавен обвинител да биде господинот Љубомир Јовески. Веќе предлогот во писмена форма се наоѓа во собранието на Република Македонија, се очекува утре законодавниот дом да ја закаже седницата според нашите информации најбрзо што може за да се изврши изборот. Кога сме веќе тука да кажеме дека изборот на новиот јавен обвинител или воопшто на јавниот обвинител се врши со 61 позитивен глас. Господинот Љубомир Јовески заедно со Елена Андреевска беа двајцата од 23 кандидати кои што аплицира, односно се јавија на конкурсот распишан од собранието за оваа висока државна правосудна позиција. Советот на јавни обвинители позитивно мислење даде само за Елена Андреевска и за господинот Љубомир Јовески. Што е она што доминирало во одлуката на владата да го предложи токму Јовески за нов јавен обвинител, да чуеме од изјавата на владиниот портпарол Миле Бошњаковски. На владата беа разгледувани оние кандидати за кои Советот на јавни обвинители достави позитивно мислење. Јовески се истакнува долги години во својата работа. Мислењето е позитивно и за двајцата кандидати, меѓутоа тоа што беше единствено како став дека се работи за човек, професионалец со долги години искуство, кој на вистина нема никаква поврзаност со ниту една политичка структура во Македонија, ниту една дамка на неговото беспрекорно работно досие и на вистина сметаме дека токму оваа личност во наредниот период ќе биде личноста која што ќе може да ја врати довербата на граѓаните во оваа институција. Тоа беше изјавата на владиниот портпарол Бошњаковски, инаку господинот Љубомир Јовески, дипломиран правник со положен правосуден испит, кој што кариерата во оваа сфера ја почнува прво во Министерството за правда, потоа е судија и председател на Основниот суд Скопје 1, пошто оди во јавното обвинителство како јавен обвинител, од каде што и станува член на Советот на јавни обвинители. Цела професионална кариера се занимавала со кривичната сфера. Јовевски важи за личност со висок професионален интегритет меѓу своите колеги, затоа се очекува дека неговиот избор во законодавниот дом ќе помине гладко, па дури за него да гласа и опозицијата, бидејќи во своето работење Јовевски нема ниту едно црно петно. Еве тоа е за сега се во вклучување од предвладата, да кажеме дека веќе предлогот од владината седница се наоѓа во писмена форма во архивата на законодавниот дом, кој се очекува утре да одлучи на која седница и кога би била седницата на која што би се извршил изборот кој се прави со 61 позитивен глас. Студио.